ВМРО-ДПМНЕ од Венко Филипче бара одговори од Јавното обвинителство постапка, барајќи одговори зошто фирмата Марковски компани добила 150% повисоки цени за разлика од претходната година. Како што веќе објавивме, цените за час работа се за 150% поскапи од лани. Договорите се јавно објавени и достапни на јавноста и обвинителството. Очекуваме од Јавното обвинителство да реагираат и отворат постапка. Фактот што Филипче молчи за овие тендери на неговите сопартици говори дека очигледно истиот има интерес од тоа. Јавно го прашуваме Филипче да каже дали разликата во цени на тендерите од 6 милиони евра, што е околу 3,5 милиони евра, треба да заврши во СДС. Филипче да каже дали начинот на испумпување на парите е преку фирмите на Заеви и ним блиски, кои до сега се јавуваа како подизведувачи на Марковски компани или како изнајмувачи на механизација. Јавното обвинителство да не чека и да отвори постапка. СДС ја ограби државата. Одговорност едноставно мора да има.